Assalamu alaikum, brajke se sër muslimani, po slushajte edhe në kratok ajet kada shto Allah Gjellëshanu huvika da se kuj kja proba smrt. Slushajte brajke se sër muslimani. كل نفس Da, sve koji ja proba smrt. I samo denot suden ke vi se ispolnat nagradit. Koji ke se oddaleći od oganot i ke vleze vo džennetot, toj veke pobedi. Životot na ovaj svet je samo važno uživanje. Poslušnjavte, brajke sestre muslimane, da li slušnjavte? Дека ова делешана му јасно ни вика, дека ова дунија, дека ова важен свет, ке го напуштиме, дека нашите кујки постојни, се само во ахирет, брајки сесер муслимани. Зато, брајки сесер муслимани, да се цврстиме, да бидиме покорни на ова делешана, да го извршуваме намазот, да ги извршуваме неговите одредби, да извршиме неговата одредба, каде што намазот е фарз, брајки сестри муслимани. Значи, се кој ќе се спомни, кој ќе се спомни нешто дека е фарз, фарз кој ќе се спомни, тогаш е мора да исполниме. Мора да го исполнуваме исламската должност и мора да го клајнаме намазот, пошто намазот е фарз. Намазот е фарз. Шејтан остана проклет, што не беше покорен, што не падна на сеџде, брајки сестри муслимани. Па зошто стана проклет? Затоа што на својот господар искажал на дујоност, се обрати на ова Джелешаноху и не икеше да падни на сеџде и кажа дека е подобар. Од кого? Од нас, па брајки сестри муслимани. Па ова Джелешаноху нас не создал од глина. Од глина не создал, од кал. А шејтанот да се посетиме од зошто е создаден? Од зошто шејтанот е создаден? Дали знаете? Од зошто? Од пламен, од оган. Е зато, брајки сестри муслимани, зато имаме и хадис, зато и вика Пехамеро салаллаху алейхи веселем, кога некој од вас ке се навути, вика нека земе абдес, затоа што лутината вика од шејтанот, а шејтанот вика создаден од оган, од пламен, затоа вика земите абдес, и кога ние ќе земе абдес, ние го гасиме. Како што водата го гаси огнот, така ние го гасиме шејтанот, затоа што тој е создаден од пламен, тој е создаден од оган, и тој не може да биде подобар и од нас, брајки сестри муслимани. Затоа тој ке гори во джехеннем, во джехеннем ке гори.